Зоран Поповски, кандидатот за претседател на ГРОМ и коалицијата, синоќа на централен митинг побара поддршка од велешани. Тој порача дека сака да биде претседател на сите граѓани, потенцирајќи го стравот кој граѓаните го имаат од двете најголеми политички опции. Тој страв треба да го избришеме. Секое ракување значи едноставно понуда за соработка, но не значи и притисок. Ајде да се ослободиме од тој притисок и граѓаните да почувствуваат дека со себе го носат главното оружје, а тоа е пенкалото. Да ги ослободиме од притисокот и нивната совест нека одлучува за кого ќе го дадат нивниот глас. Поповски во својот говор се осврна и на демократијата во земјава, за која вели дека не е на завидно ниво. Партизираната полиција, стабилизацијата на економијата, намалувањето на казните и глобите и засилувањето на домашното производство. Тој им порача на велешани дека како претседател ќе биде мегафон на народот. Поддршка за него побара и претседателот на ГРОМ, Стевче Јакимовски, кој ги повика на дуел со Поповски останатите претседателски кандидати. Немој да изигравате боксери кои боксуваат пред огледало, во ринг да ве видиме. Народот да види колку умот ви тежи. Народот да види кога ќе ги спротиставите своите мислења еден со друг. Не сме ние глупави сите, знаеме да оцениме што е најдобро за нас. Оставете ги тезите, и магаре ќе врземе, и магаре ќе го бирате. Е, малку утре ќе биде така. Ајде излезете на ринг, што се вика дуел. Секоја цивилизациска, европска и светска земја претседателските кандидати ги одлучува и ги споредува на дуели. Поповски поддршка доби од коалиционите партнери на ГРОМ на овие избори: Српската напредна странка, Сојузот на Титови леви сили, Партијата на слободни демократи и Либералната партија, чиј претседател се обрати пред велешани. Со мудра одлука на 13 април, со кандидатот за претседател на Република Македонија, господинот Зоран Поповски. И затоа не сум тука денеска да барам нешто за себе, туку да ве повикам да го направите она што е потребно за секој од вас. Пред велешкиот митинг, кандидатот на ГРОМ за претседател Поповски помина цело попладне во дружба со велешани на неколку локации. Тој потенцираше дека средбите со граѓаните ќе му бидат приоритет, иако стана претседател на Република Македонија.